Како се трошеле парите на граѓаните за јавните набавки во општините од Пелагонија? Какви биле постапките во смисла на транспарентноста? Каков е капацитетот на општините и колку тие се раководат според утврдени стандарди? Многу месеци анализиравме, а во наредните минути ќе ви ги дадеме одговорите битни за вас, односно јавноста. Иако може би се очекуваше заради големината на општината, сепак Битолската не потрошила најмногу пари за јавни набавки. Од двете анализирани општини, Прилепската е на врвот по дадени пари, тоа 2.578.320 евра, што е за некаде 180.000 евра повеќе од најголемата општина. Но по бројот на договори, повеќе има Битолската 127, наспроти општина Прилеп со 82 договори. Трета по вкупна вредност на договори е Општина Долнини со сума од 1.433.263 евра и со 68 договори. Со најмалку договори е Општина Кривогаштани, а вкупната вредност на јавните набавки е 121.479 евра. Ако се прави споредба на новачката и модилската, првата има дури 60 договори и сума од 887.510 евра, а втората, односно модилската, само 27 договори и вкупна сума од 256.280 евра. Сите 9 општини во 2018 година потрошиле 8.787.778 евра за јавни набавки. Во анализата на јавните набавки во 9 пелагониски општини, поставив ми неколку прашања околу начинот на спроведување на постапките и колку тие се транспарентни. Она што е вредно, за жал да се истакне, што Општина Долнени за делот бараните информации не достави одговори, односно прекјути. Само Општина Димирхисар нема определено лице или организацијски облик во чии рамки се вршат работите за јавни набавки. Од Долнени не ни одговорија. Сите, осем Долнени, имаат лица со соодветна потврда за положен испит за лице за јавни набавки. Само Новац има постојана комисија каде членовите не се менуваат за секоја јавна набавка. Во сите други се менуваат, а од Долнени за ова прашање не добивме одговор. Сите општини, осен Димирхисарската, изработуваат образложение на потребата од спроведување на набавката. Само Општина Битола има методологија врз основа на која се пресметува проценетата вредност на набавките. За Долнени не дознавме. Годишните планови за јавни набавки и неговите измени ги објавуваат Битола, Ресен, Модила, Новац и Демирхисар. Не објавуваат Прилеп, Долнени, Кривогаштани, а само планот го објавува Крушево. Со над 70% реализација може да се пофалат повеќето од општините, освен Прилепската и Ресенската, кои се под 70%. Систем за следење на реализацијата на планот има само Општина Битола. Шест општини на своите веб страници ги објавуваат огласите за јавни набавки или пак имаат линк до електронскиот систем, а тоа не го прават Прилеп, Новац и Долнени. Најголем број на огласи со прибирање понуди има Битолската 84, а најмалку Долнени само 11. Најголем удел на огласи со разумен рок има Општина Ресен со 88%, па следува Прилеп со 76% и на трето место е Битола со 64%, најмалку Долнени со 27%. По бројот на тендерски документации со дискриминаторски елементи кои може да ја ограничат конкуренцијата, води Општина Новаци, а најмалку такви има Демирхисар, а воопшто нема кај Долнени. Најголем дел од општините во рок доставиле одговор на барањето за слободен пристап до информации од јавен карактер, освен Крушево и Долнени. Просечниот број на добиени понуди се движи од 3,3 до 6,25%, а националниот просек е 3,41%. Најмногу тендери со една понуда има кај Општина Битола, дури 37, а најмалку кај Кривогаштани 3, Прилеп има 15, а Новаци 13. Највисоко ниво на концентрација на една фирма се јавува кај Општина Долнини со 71%, потоа кај Могила 17,5%. Најмногу целосно поништени постапки има кај Битолската општина, односно 51 постапка. Задна е Прилепската со 22, а најмалку кај Долнени само 2. Кога зборуваме за поништени постапки, поради ниту една прифатлива понуда, кај Битолската има 11, 5 кај Новаци, 3 кај Прилепската, по една во Демирхисар, Долнени, Крушево и Кривогаштани, а такви нема во Ресен и Могила. Само Битола и Ресен имаат постапки со преговарање без оглас, кај едната 8, кај другата 1.
Уделот на вредноста на склучените анекс договори во однос на вкупната вредност на договорите кај Битолската е 2,4%, а националниот просек е 1,09%. Кај другите општини немало анекс договори. Процентот на договори за кои што известувањето е објавено во рок од 30 дена од денот на склучувањето на договорот е висок кај општина Ресен, Демирхисар, Долнен и Крушево, Кривогаштани, нешто помал кај Новаци, Прилеп, а мал кај Битолската општина. Евиденциите во двата рока ги објавуваат Битолската, Прилепската, Ресенската општина, Демирхисар и Крушево. Само општина Модила на својата веб страница објавува известување за склучените договори за јавни набавки. Ниту една општина не објавува склучени договори и евентуални анекси на својата веб страница. Само во општина Битола е воспоставен систем за следење на реализацијата на склучените договори за јавни набавки. Најмногу жалби до комисијата пристигнале за јавни набавки во општина Битола, каде има 15, а уважени биле 7. Потоа има жалби за јавни набавки во Прилеп, вкупно 7, од кои 3 уважени. Во Могила, од 4 поднесени жалби, сите биле уважени. Направивме ранг листа за транспарентноста, отчетноста и интегритетот на јавните набавки за 2018 година. И во оваа анализа, како и во таа за 2017 година, констатацијата дека помалите општини имаат подобри резултати во делот на транспарентноста, отчетноста и интегритетот на јавните набавки. Анализата ја работеше Младинскиот културен центар од Битола во рамките на проектот за транспарентност, отчетност и интегритет на јавните набавки на Центарот за граѓански комуникации од Скопје.